Со гала концерт на Белградската филхармонија под диригентство на легендарниот маестро Зубин Мехта започнува регионалната турнеја, која е дел од иницијативата Отворен Балкан. Со овој концерт Белградската филхармонија воедно го одбележува јубилеот 100 години од основањето. На програмата се симфонијата број 7 од Лудвиг ван Бетовен и фантастична симфонија од Хектор Берлиос. За Зубин Мехта вечерашниот концерт е всушност 11-ти поред со Белградската филхармонија. Имајте предвид дека првиот концерт беше во далечната 1958 година. За маестро Зубин Мехта, токму јазикот на музиката ја има моќта да гради мостови меѓу различните култури и секогаш треба да инсистираме на тој меѓукултурен диалог. За важноста на иницијативата Отворен Балкан, моќта на уметноста во креирањето на диалогот и аспектите на културната соработка во регионот, говори и Костадиновска, Стојчевска и Гојковиќ. Нашите култури, иако различни, се сепак многу близки и тоа за нас представува подобна точка за тоа да оваа соработка да биде на највисоко ниво меѓу сите институции и овој настан тука, кој што се случува е само почеток од трите настани кои што ќе се случат во Белград, во Тирана и во Скопје. И покрај тоа што ова е дел од иницијативата Отворен Балкан, која е првично замислена да ги поврзе нашите три држави на економски план, Србија, Северна Македонија и Албанија, но на самитот во Охрид подпишавме договор за соработка во областта на културата и таа стана исклучително важен дел од иницијативата Отворен Балкан. Предстојните концерти на Белградската филхармонија под диригентство на Зубин Мехта се закажани за 22 јуни во Националната опера во Тирана и во Скопје на 24 јуни во Македонската филхармонија. Концертот со Белградската филхармонија ќе биде трет настап на Мехта во Скопје. Првиот беше во 1967 година, кога настапи со филхармонискиот оркестар на Лос Анджелес во универзалната сала. А вториот во 2007 година, кога го предводеше концертот на Израелската филхармонија во Метрополис Арена на Скопскиот сајм. За Телмо од Белград, Нина Стефанова.